Како што и сами знаете каква е ситуацијата со угостителството, најавени се протести на угостителите од цела Македонија во организација на Туристичко-угостителска комора на Република Македонија. Здружение на угостители Бистра од Куманово ги поддржува протестите и се приклучува на протестите кои што денеска ќе бидат во 12 часот пред Министерство за финансии. Имаме доставено три барања до владата на Република Македонија. Тоа се континуитетот во поддршка на финансиска поддршка на секторот угостителство. Како прво, значи, бараме конкретна помош, не позајмици, кредити кои што веќе се и достасани од првите ковид мерки кои што ги добивме ланската година. Значи, за сите регистрирани угостителски објекти бараме еднократна финансиска помош, која што ќе биде во три категории, во зависност од големина и број на вработени на претпријатието. Бараме конкретна финансиска помош, како второ, конкретна финансиска помош за угостителските објекти кои што веќе 14 месеци се затворени, тоа се, нели, рестораните за свадби, организирани веселби, ноќни клубови и така натаму. И како трето, бараме мораториум на сите кредити и камати кои што ги имаме кон комерцијалните банки и кон Развојната банка кои што ги добивме како мерка од ковид. По средбата со пратениците, ете и сами видовте што се случуваше у парламентот, го изгласаа тој фамозен пети пакет на мерки кој што требаше да биде уште у јануари донесен, е крај на четврти месец. Се донесе у собрание, сега у процедура, треба да се реализира, треба да почнеме да аплицираме. Кога ќе биде, како ќе биде, зависи од владата.